Жителите на село Трсино, Малата, Максимци, Софинци, Сајци од вчера можат да пијат здрава и квалитетно филтрирана вода за пиење. Филтер станицата во Трсино и официјално е пуштена во употреба. Со капацитет од 10 литри во секунда, инсталираната опрема комплетно ќе ги задоволува потребите на овие жители кои со години имаа проблем со нечиста и бактериолошки загадена вода за пиење. До сега беше тиролски зафат и директно водата доаѓаше преку каптажа у резерваро. После резерварот некаде како таложник користеше и имаше голем број нечистоти. Сега со изградбата на филтер станицата, тие нечистоти ќе бидат 100% отстранети, така што ќе добиваат чиста вода. Покрај чистата вода, хемиски што ќе биде чиста, ќе добиваат и бактериолошки чиста вода, бидејќи хлорирањето ќе биде тука, нема да биде поврзано со фотопанелите, него ќе биде директно на електрична енергија, така да константно ќе си има хлор, бактериолошки секој пат ќе биде водата исправна. Оваа филтер станица е инсталирана опрема од Амијад Израел со капацитет од преку 10 литри во секунда, кој што ги задоволува потребите на селото Трсино. Освен филтрите, имаме груп и фин филтер, имаме и регулација на водата, која што исто е потребна за беспрекорно работење на водоводната мрежа во селото. Вкупната инвестиција во овој проект е 7 милиони 44 илјади денари, од кои 25% е учество на општината, останатите се средства од Светска банка. После долгогодишните проблеми со нечиста вода, конечно преку 700 жители ќе добиваат здрава и чиста вода за пиење. Бенефитот ќе го почувствуваат самите жители, истакна претседателот Зоран Ристовски.